1,5 година по поставувањето на камен темелникот започна да се расчистува теренот за изградба на спортската сала во Оризари. Градежна механизација на предпријатието Калина Доел во дворот на основното училиште Крсте Петков Мисирков го отстранува асфалтниот слој од двете спортски игралишта, на чие место е планиран новиот објект. Според проектот, овде треба да никне современ, енергетски ефикасен спортски објект со вкупна корисна површина од 650 метри квадратни. Жителите на Оризари со резервираност гледаат на почетокот на градежните работи на салата, со оглед дека поминало многу време без никакви активности. Па оно е добро, ама нема народ. Народо избега. Младите не се женат, не се вработени. Треба да ги вработат, а салата само по себе ќе си дојде. Ако се децата вработени младината, ќе има само допринос и салата ќе се направи. И се ќе се направи друго. И спомениците, и салата, и се. А не стечајците да ги тепат по улиците. Министерството за образование, кое се јавува како инвеститор, го најави стартот на градежните работи уште во март минатата година, за време на локалните избори. Спортскиот објект е дел од проектот изградба и опремување на 145 училишни спортски сали, за да се создадат соодветни услови за реализирање на наставата по спорт и спортски активности за сите 280 ученици, но и за потребите на местното население. Во истиот овој период, минатата година, од општината рекоа дека планот се реализирал со нормална динамика, па дури имало и известни подобрувања. Спортската сала во Оризари е веќе почната. Имаме интензивни разговори повеќе денови, да ви кажем една радосна вест дека на место да биде обична, ќе биде со трибини, дека ќе биде како ова што е кај Никола Карев и дека рокот за завршување е декември 2014 година. Така да очекувајте дека за нова година 2014 ќе бидеме во новата спортска сала. Според сегашната динамика на градежните работи и искуството од изградбата на слична ваква сала во основното училиште Никола Карев, веројатно најавениот рок ќе биде пробиен. Вкупната инвестиција за изградбата на салата во Оризари е 24 милиони денари, средства обезбедени од буџетот на Република Македонија и од Банката за развој при Советот на Европа.